Советот на општина Кавадарци денеска ја одржа третата седница по ред на која советниците дискутираа по 39 материјали. Беа усвоени повеќе предлог решенија за избор на претседатели и членови на комисии кои ќе функционираат во ова законодавно тело. На оваа седница денеска едногласно беше изгласана предлог одлуката за ставање вон сила на одлуката за започнување на постапката за доделување на договор за воспоставување на јавно-приватно партнерство за изградба на мини хидроцентрала на регионалниот водовод Лукар. Поточно, Советот изгласа дека оваа хидроцентрала ќе ја изгради самото претпријатие, јавно претпријатие Комуналец. Во врска со предлог одлуката на Комуналец за изградба на петтата мини хидроцентрала и реконструкција за претходните четири, оваа точка беше надополнета со амандман кој го образложи раководителот на секторот за урбанизам Драган Симоновиќ. Во продолжение, едногласно, советниците на општина Кавадарци изгласаа и предлози за воспоставување на меѓуопштинска соработка и програма за развој на општината за тековната, односно 2017 година. Во врска со точката за дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови, советникот Радњански побара во иднина советниците да добијат поконкретни образложенија за да знаат за што гласаат. На седницата едногласно помина и предлог програмата за одржување на локалните патишта и улици во зимски услови за сезоната 2017-2018. Во врска со предлог одлуката за проширување на крајбрежниот појас на реката Луда Мара и Овчка река, советникот Камчев побара да се изгради колекторски систем, а не проширување на крајбрежјето на реката, но претставникот на локалната самоуправа Симоновиќ појасни дека не се работи за комунална изградба, туку за дефинирање на урбанистички план, поточно се дефинираат рамките според Законот за проширување на речното крајбрежје. На оваа денешна трета седница на Советот на општина Кавадарци беше именуван и претседател и членови на и нов управен одбор на детската градинка Рада Поцева, како и одобрување на планот за нови вработувања во оваа градинка. Советот даде и виза за потпишување на договор меѓу Комуналец и КФВ банка, која му доделува грант од 2,5 милиони евра на ова наше кавадаречко претпријатие. Исто така, зелено светло добија и материјалите во врска со регулацијата на нерегистрирани кучиња затекнати на јавни површини и одлуката за дочек на Нова година на градскиот плоштад во Кавадарци.